Денеска решивме дека нема да примаме прашања, меѓутоа, ова министерство и мојата функција дека не дозволува да одговарам ниту на политички, ниту на лични прашања. Ќе ви одговарам на прашањето. Јас сум родена и одрасната во Република Македонија. Во одреден момент ја напуштив државата и продолжив образованието надвор. Долго време не бев во државата и се вратив 2014, односно 2015 година. Јас сум од оние луѓе кои што се вратија дома. Македонија е моја држава. Јас сум дома и ова е мој народ. Нема да дозволам никој да го обележи мојот народ како антисемитски народ. Јас сум растена во средина, во соживот и со македонци, и со албанци, и со турци, и со срби, и со бошњаци, и со луѓе од различни етнички, национални, верски припадности. Никогаш тоа не било прашање. Никогаш не ми се поставило прашањето на моето име. Конечно, на ниеден од јавните личности во политиката не се постави прашањето од која национална, етничка или верска припадност се. Дали ќе беше спорно доколку бев србинка, лаинка, турчинка? Антисемитизам во оваа држава нит постоел, нит ќе постои. Во текот на Втората светска војна, од моето семејство се однесени од Македонија 83 членови. Додека сите вие имате широки семејства, јас тоа го немам. Сите се убиени во Треблинка, во концентрационен камп. Го носам името на една од моите тетки. Срамно е во политичка битка да се користат вакви алатки.